Кучанчање не се откажуваат од борбата за унитарна и заедничка Македонија. На синоќешниот протест по вообичаената маршрута продефилираа голем број граѓани кои не ја поддржуваат тиранската платформа. Пред споменикот на Никола Карев пред присутните зборуваше Гоце Јаневски. Ние наспроти нив немаме никаква ни идеологија, ни платформа, ни стратегија како да се браниме од таквите напливи, па затоа наместо да протестираме, ние молчиме. Молчи Ману, наместо да каже дека тоа не е добро, дека во ниту еден јазик на светот не постои преведување ни на топоними, ни на било што друго. Ако Скопје е Скопје на англиски и на руски, зошто Скопје не е Скопје и на албански, туку е Шкуп? Ако нашата арена е Филип Втори за цел свет, зошто за нив е Адем Јашари? Значи, молчењето значи одобрување. Како што изјавија поголем број од присутните на протестниот марш, тие се против обидите за редефинирање на државата, воведување на албанскиот јазик како втор службен јазик, како и за промена на символите, химната и сѐ што е државно македонско.